Знаете, градоначалниците и советите се вадат на вас, вие се вадите на нив. Резултатот е, еве, сега ќе ви кажам, два града, во Велес и во Битола, во последните неколку месеци се зголемени цените на водните услуги. Дали вие, дали влада, дали министер за транспорт, дали општина, дали СДС сте сите. Граѓаните трпат ниски, повисоки цени. Тоа е една работа. Друга работа, сам кажавте дека 70 уредби, 70 одлуки за општините сте ги донеле. Во Република Македонија има 84 општини и фалат 14. Сега за 14 одлуки да правите нов сектор и да вработувате нови луѓе, малце ми е чудно. Цената на природниот газ, велите, се намалила, ама сѐ уште во Република Македонија, и претходната влада и оваа влада до крај на мандат ќе помине, граѓаните нема да видат природен газ. Тоа е фикција. Сѐ уште е фикција. Сте намалиле нешто што граѓаните не го купуваат, ама со 3,54 денари со одлука на собранието ги зголемивте нафтените деривати. Ги зголемувате цените на водата. Значи, намалувате нешто што граѓаните не го купуваат, тоа е гасот, ама сѐ друго што купуваат, ја зголемувате цената. Тоа е. Ја не би се ја ширел премногу дебатата, у принцип се вклопувате во начинот на нефункционирање на сите институции како што е сега во овие години. Благодарам.